Застрашувачки звучи податокот дека една милијарда луѓе во светот денес страдат од неохранетост или 15% од човештвото нема сигурен извор на храна. Безбедноста на храна, развојот и усовршувањето на земјоделското производство денес заземат централно место во стратешките политики на земјите од Европската Унија. Современиот свет ги поставува основните стратешки цели како приоритет да се подигне свеста на современиот човек за проблемите поврзани со сиромаштијата, масовниот глад, да се воочи квалитетот на храна што се произведува како факт дека сѐ уште во светот нема доволно храна за сите луѓе. Светскиот ден на храна се одбележува секоја година со тенденција да се промовира традиционалната органска храна како еден од начините за надминување на бројот на гладни во светски рамки и како да се воочи проблемот со скапата храна. Средното општинско училиште со училишен дом Димитар Влахов секоја година достоинствено го одбележува овој значаен ден, давајќи свој допринос на справување со гладот и сиромаштијата. Подигнувањето на свеста за значењето на здрава храна, нејзиното производство на органски начин без пестициди, осовременувањето на методите и конкурентноста се основните темели на кои децении назад цврсто и сигурно опстојува нашето училиште. Нашето училиште, следејќи ги современите текови на производство на храна, има тенденција да стане водечка институција која ќе придонесе за подигнување на свеста и значењето на храната. Секојдневно сме посветени на едукација, практично усовршување на нашите ученици, кои во иднина треба да станат лидери, но истовремено и борци за здрав начин на живот, кој е возможен само преку здрава и правилна храна. Сакам да ја искажам мојата искрена благодарност до нашите ученици, наставничкиот, техничкиот кадар, нашето училиште, кои со своите идеи и залагања дадоа придонес достоинствено да го одбележиме овој значаен ден.